со отстранување на објект кој без дозвола се гради на улицата Марко Несторовски во Охрид, градежната инспекција ја почна најавената акција за уривање на нелегалните градби. Станува збор за приватна куќа која на површина од 130 метри квадратни се градела без одобрение и е во фаза на карабина. Утрово акцијата се одбиваше со асистенција на полицијата. Тоа е истиот објект каде пред десетина дена беа приведени неколку работници кои градеа и покрај забраната. Општината најавува дека со акцијата ќе се отстрануваат дивоградби во собственост и на правни и на физички лица. Според предвиденото, во акцијата за уривање паралелно ќе бидат отстранувани диво изградени објекти кои што се во тек на изградба и оние дивоградби кои се опфатени со регистарот на диво изградени објекти кои се изградени во периодот од 2006 до 2019 година. На почетокот ќе се отстрануваат објекти кај кои не постојат правни пречки и акцијата за уривање ќе ги опфати сите физички или правни лица кои имаат добиено решение за отстранување на бесправно изграден објект и истите не постапиле во согласност со издадените решенија од страна на градежните инспектори при инспекторатот на Општина Охрид. Локалната власт уште еднаш ги повика собствениците сами да ги урнат дивоградбите, затоа што во спротивно отстранувањето ќе го спроведе Општината, а трошоците ќе бидат на товар на собствениците. Акцијата се спроведува во согласност со акцискиот план за постапување по препораките од последниот состанок на Комитетот за заштита на светското културно наследство на УНЕСКО. Инаку инспекциските служби во Охрид констатираа над 1000 дивоградби, од кои 409 се лоцирани во заштитен појас. Градежниот хаос е едно од причините што го загрозува УНЕСКО статусот на Охрид. Локалната и централната власт имаат рок до февруари за подобрување на состојбите, а УНЕСКО повторно ќе се наврати на Охридскиот регион следното лето.